Сезоната на грип почна релативно рано, но состојбата сѐ уште е далеку од алармантна. За две недели регистрирани се само 11 случаи. Од Центарот за јавно здравје велат дека матичните лекари и граѓаните треба да знаат дека има доволно залихи од лекот Тамифлу. Во пресрет на сезоната на грип и настинки, сакам да ги информирам граѓаните, а исто и колегите лекари, особено матичните лекари, дека Министерството за здравство обезбеди и дистрибуира преку центрите за јавно здравје во сите здравствени домови, значи во Здравствен дом Кочани, Виница, Пехчево, Делчево и Берово, доволни количини на лекот Тамифлу. Значи, тоа е антивиротик кој се употребува во првите денови на заболување од грип. Начинот на кој се препишува лекот е едноставен и може да се набави веднаш по претходна препорака од матичен лекар. Колегите можат, знаат и самите дека можат да препишуваат на розов рецепт и бесплатно граѓаните да ги подигнат овие лекови во здравствените домови. Дел од граѓаните веќе имаат искуство со лекот Тамифлу. За хронично болните кои се дел од ризичната група и постарите лица над 60-годишна возраст, децата под 2-годишна возраст и бремените жени, лекарите препорачуваат веднаш да побараат помош од матичните лекари за да се добие антивирусната терапија и лекот Тамифлу, што треба да се прима благовремено. Според информации од матичните лекари, само 10% од пациентите последните сезони се јавувале на време кај лекар, веднаш штом ќе добијат треска. Мнозинството болни од грип во првите денови се лекувале на своја рака.